Она што го кажа Никола во една од неговите последни колумни, а тоа е дека ние сакаме општество на слободни луѓе, не сакаме збирштина од безработници кои што ќе бидат во сервис и услуга на секоја власт. Сето тоа можеше и сѐ уште може да се направи единствено преку слобода на говорот, слобода на мислата и слобода на пишаниот збор. Многу често Никола знаеше да каже дека неговиот индивидуален напор не може да вроди со колективна свест во општеството и да ги менува приликите со брзина и динамика како што он сака. Затоа што тоа е единствениот начин да живееме во едно посреќно и подемократско општество.